Безбедноста на граѓаните на Штип е сериозно загрозена. Последните настани кулминираа со трагично убиство во самиот центар на градот. Дело што не само што ја вознемири јавноста, туку го потврди она на што одамна алармираме. Штип повеќе не е безбеден град, рекоа на прес од СДСМ Штип. Дивеење како од акционен филм потера низ градските улици, престрелки и убиства во центарот на Штип пред очите на граѓаните. Граѓаните сѐ почесто ни се обраќаат исплашени, гневни и разочарани. Денес не е безбедно ниту на улица, ниту во кафе-бар, ниту на плоштад. Ова е јасен доказ дека министерот за внатрешни работи Панче Тошковски ја губи контролата врз безбедносната состојба во државата. Наместо системски пристап, сведоци сме на задоцнети и неефикасни мерки.